Проблемите започнале кон крајот на минатото лето, кога Лора го изгубила апетитот. Набрзо се влошила состојбата и девојчето добило силни болки и воспаление во зглобовите на прстите на левото стапало, при што три прсти се искривиле. По побараната лекарска помош од познати искусни доктори, дијагноза не била поставена, а болките не престанувале. Нашата голгота започна на 28 јануари, на празникот Свети Гаврил Лесновски, кога поради необјаснив напад на кашлица, ќерката ја однесовме со возило на брза помош на детска клиника во Скопје. Таму бевме примени, останавме еден цел месец на клиниката за реумокардиологија, потоа на неврологија. Меѓутоа, за целиот тој месец и покрај направените обсежни и детални анализи, не можеше да се одреди точна диагноза на детето. Лекарите лекува реума, лекува артритис, меѓутоа се мешаа различни симптоми, така што не можеше да се дефинира и да се одреди точна диагноза. Тогаш стигна некои сугестии од доктори дека треба да се прифати лекување во странство, меѓутоа без никаква конкретна насока. Значи, по едномесечните испитувања и анализи се наоѓавме во една ситуација во која на хартија имавме целосно 100% здраво дете според добиените резултати на анализите од клиниките во Скопје и во Германија. Меѓутоа, во реалноста, детето воопшто не беше во добра здравствена состојба. Не можеше без наша помош да застане на нозе, добиваше чести напади и несвестици. По месец дена поминати низ неколку оделенија и низ многу врати на скопските клиники, родителите се наоѓале во тешка безизлезна ситуација. Блиските пријатели и роднини ги упатувале да побараат помош од бајачи и гатачи, но Лора била најголемиот противник за такво нешто, но затоа пак често барала да ја носат во малата црквичка посветена на благовештение во кругот на клиничкиот центар во Скопје. Во таква безизлезна ситуација и по одговорот на лекарите дека направиле се што можеле и дека веќе не е до нив, родителите истакнаа дека докторите несебично се залагаа за девојчето и даваа се од себе да ѝ помогнат на Лора, но сепак донеле одлука да ја напуштат болницата и да побараат помош од хомеопатската медицина. Но и од тоа резултати немало. Неподносливите болки во зглобовите на искривените прсти, вртоглавиците, нападите, несвестиците, заматеноста, црнината пред очите и понатаму останувале. За Великден биле пуштени дома со договор веднаш после празникот да се вратат во болница. Долги години наназад родителите го посетувале манастирот Свети Гаврил Лесновски, па решиле да отидат со детето. Во разговор со игуменот на Лесновскиот манастир отец Дамаскин, тој им дал утеха на родителите, говорејќи дека проблемот и болеста на Лора се од духовна природа. Отишле со него во манастирот и тој прочитал молитва и ја помазал со масло од кандилото на гробот на епископот Гаврил Светогорец. Додека траеше молитвата, очекувавме дека ќе се онесвести, бидејќи со месеци наназад не издржала толку време да не добие напад. Мислев дека таа се држи во некоја многу јака концентрација и дека веднаш по завршувањето на молитвата таа буквално ќе се онесвести. Меѓутоа, тоа не се случи. Отецот имаше голема вера дека со девојчето се ќе биде во ред. Кога заврши молитвата, ќерка ни се исправи пред нас и ни рече: «Мамо, јас сум иста како порано, повеќе не ве гледам матно, ве гледам исто како порано». Отецот одеше напред, а детето одеше по него. Прв пат после толку месеци без помош од никој. Моментот на вистинското изненадување за нас беше кога таа ни ја покажа ногата. Прстите кои со месеци беа искривени, изгрчени во страшна болка, беа исправени. Болката ја немаше. Родителите кои мислеле дека е сон од кој не сакаат да се разбудат, само се свртеле кон манастирот и низ солзи му заблагодарили на Господ за чудото што им се случило со нивната 13-годишна ќерчичка. Било потребно време да се соземат и да поверуваат дека нивното дете, кое допред само неколку минути постојано се онесвестувало и не можело само да оди, сега задоволно се смее. На неа немало никаква трага од долготрајната голгота. Божјата милост избришала се. Дома се вратиле со истото живо, здраво и срекно дете од порано. По само 5 дена од чудото, кога се слави источен петок Балаклија,
во метохот на Лесновскиот манастир, Лора го прими Христа преку причест кој го даде игуменот Дамаскин. Големото чудо придонело за духовна преобразба на целото семејство и за уште посилно зацврствување во верата и цврста решеност никогаш да не отстапат од светлата патека на Исус Христос.